Новиот премиер Зоран Заев официјално ја презеде функцијата. Рано утрово тој во владата се сретна со досегашниот премиер кој што ја водеше техничката влада, Оливер Спасовски. Заблагодарувајќи му се на досегашниот премиер Спасовски и на членовите на преодната влада за успешната работа во изминатите 9 месеци, Заев оценил дека храбро и успешно се справиле со здравствено-економската криза предизвикана од ковид-19. Во такви сложени услови, како што се наведува во соопштението од владата, успешно биле организирани и спроведени фер и демократски избори и избрана новата влада. Заев подвлекол дека државата продолжува со реформските процеси и следствено на тоа сега е горда членка на НАТО алијансата и остварувала зацртаната Европска Унија перспектива по добивањето на одлуката за почеток на преговорите со истата. Посакувајќи му успешна работа на функцијата министер за внатрешни работи, премиерот Заев на Спасовски му посакал плодна соработка и продолжување на совладување на предизвиците во ресорот, како и активно учество во работата на владата во донесување на политики од интерес на граѓаните. Согласно агендата, денеска напладне премиерот Заев заедно со членовите на новата влада оствари средба и со претседателот Стево Пендаровски, а за попладне е закажан и состанок со претставници на четирите стопански комори во земјава.